Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз, Зоран Заев и Дамјан Манчевски се на прав пат да ја опустошат Македонија и да ги разораат институциите. Гарант за тоа е нивната неспособност, корумпираност и неработење. Според извештајот на Државната ревизија, Министерството за информатичко општество и администрација троши милиони евра за софтвер кој воопшто не го користи. МИОА воопшто не го користи софтверот за управување со човечки ресурси, набавен уште во 2014 година, во кој треба да се внесат сите вработени во јавниот сектор во Република Македонија. Иако лани за него се потрошени 343.000 евра, а годинава се планира да се потрошат уште 813.000 евра, Заев и Манчевски одлучуваат дека не им треба и воопшто не го користат. Во предизборието во 2016 година ветија дека ќе даваат месечни извештаи за бројот на вработени административци. Но последната официјална информација, која што е објавена на страната на МИОА, е од декември 2017 година. Поради неажурноста и неработата на власта во системот, лани се преброени само 78.320 административци, а според информациите на МИОА, во јавниот сектор лани склучиле работен однос дури 132.068 лица. Како по правило, на Заев и на неговите послушници, секогаш некој друг им е виновен. Овој пат сакаат да ги наместат обичните административци. Во ревизорскиот извештај стои дека причина за невнесувањето на податоците е поради неажурноста од страна на вработените во институциите. Затоа јавно го прашуваме министерот Манчевски, дали невнесувањето на податоците во системот е со цел да се сокрие вистинската бројка на административци, која во изминатиов период значително се зголеми. Дали СДСМ ги крие партиските вработувања кои пред избори засилено се спроведуваат и со кои се полни јавната администрација со партиски војници? Дали за овој пропуст и неажурност од страна на институциите со кои раководат кадрите на Социјалдемократскиот сојуз, Манчевски ќе поднесе одговорност? Почитувани, повеќе од јасно е дека владата на СДСМ и Манчевски се неспособни да управуваат еден софтвер, а не пак министерство или држава. Република Македонија со СДСМ, Заев и Манчевски е на погрешен пат и затоа е време да се заминат. Доаѓа време на работа и грижа како за граѓаните, така и за институциите и државата. Доаѓа обнова на Македонија. Ви благодарам.